الله الرحمن الرحيم. Кој меѓу последни зборови во хадис кој го пренесува Ибн Маџе, хадис сахих, пејгамбер алејхиселату веселам пред да го напушти овој дунјалук, рече уммети, уммети, ас-сала, ас-сала. Рече уммете мој, чувајте го намазот. Чувајте го намазот, намаз, намаз. Ние сега со помош на Аллах Џелле Џелалух ќе се вратиме во 23-та година од хиџра. Да појдеме сите со нашиот ум во 23-та година после хиџра. Тоа е година кога владел и бил халифа на муслимани Омер ибнул Хатаб радијаллаху анху. Време салатул феџр, време намаз на сабах. Омер ибнул Хатаб излегува имам. Излегува имам. Фастау, и исправете ги сафовите. Вели Омер ибнул Хатаб. Джематот ги исправа сафовите. Асхабите најизбраните другари на пејгамбер ислам во џамија. И Омер ибнул Хатаб почнува со намаз. Додека почнува Омер ибнул Хатаб радијаллаху анху со намаз, Абу Лулу ал-Маџуси, Абу Лули ал-Маџуси, овој човек Абу Лулу ал-Маџуси, Маџуси е, значи обожавач на оган, со припремен анџел или нож кој има од двете страни сечило и ставено отров на него, и во саф, додека Омер ибн Хатаб е имам, Абу Лулу ал-Маџуси скока и го забодвит со нож, го забодува со нож на Омер ибн Хатаб, и Омер ибн Хатаб паѓа. Додека паѓа Омер ибн Хатаб, пробога со нож, другите муслимани го фаќаат, а Омер ибн Хатаб му дава знак на Абдурахман ибн Ауф, такадем, излези во намаз напред. Замес, човек убива, човек ранет, паднува, Омер ибн Хатаб да не се прекине намаз, му дава ишаре на Абдурахман ибн Ауф, излези имам, такадем. Тие што се во задни сафови, викат Субханаллах, Субханаллах, нема глас. Да не заборавиме, тие не знаат што се случува во предните сафови. И Омер ибн Хатаб паѓа во несвест. Го земаат, го носат дома на Омер ибн Хатаб. Се трудат да го разбудат. И еден вели, не можете да го разбудите. Е, како ќе го разбудиме на Омера ради Аллаху? Викнете намаз, намаз, ас-сала, ас-сала, ас-сала. Само кој ќе рече, ајде намаз, Омер тога се буди. И еден викна, ас-сала, ас-сала, и Омер се буди. Се разбуди. Омер ибн Хатаб ради Аллаху. Па го праша на Ибн Аббас, ас-салле нас, дали луѓето искланја сабах? Види сега, човек извршен врз него атентат. Убиство. Тој се буди од кома, од бесознание, од безвест, и го прашува Ибн Аббас, а салле нас, луѓето искланија намаз, го извршија намазот? Да, кланија намаз. И тогаш рече Омер ибн Хатаб, етуни бил вуду, донесете ми вода да земам абдест, да гуснувам саба. Па кажуваат му дадоа да пием леко. Кога се напи млеко, од црева му излегит млеко. Се напи вода, му излегит од црева, од црева, од организм, му излегува вода. Ја Омер, одмори се. И тогаш Омер ибн Хатаб рече, ла хадда фил ислам, ла хадда фил ислам, лимен тарака сала. Нема дел, нема учество, не си припадник на овој дин, на оваа вера, ако ти немаш намаз.
هو قريش عمر بن الخطاب ربيت مشتي تشرب ثم دع بالماء فتوضا وصلى وان جرحه لينزف الدمع نما دل فو اسلامت اوني كو نما نمس па потоа седе Абдес, а од неговите црева излегуваат храна, излегуваат крв. Ова, да речам, фрагмент, дел од живот на Омер ибн Хатаб, може јасно да ни послужи како темел и основа да видиме каков однос имале првите генерации со намаз. И дали намазот за нив бил одмор или умор? Дали намазот за нив одмор или умор? Дали тие во намаз се одмарале или се замолувале?